Чек од 350.000 евра за исплата на плати им понуди денеска Благоја Механџиски на вработените на градски аптеки. Не се појави на протестот, туку малку подалеку, во страв да не го нападнат. Случајно или не, од некаде излезе и Стефан Костадинов, братот на Трифун Костовски. Им го дам на располагање веднаш да идат од Тутунска банка да си подинат парите. Со тоа сакам да му одговорам на господинот Трифун Костовски ТК, озно Тути Капо, или на македонски кажано тапкар Крадниковски, дека се што каже излажа, а не ја, што ме наречи баран Михаузен, па сметам дека треба да му одговорам со овој документ, дека мојата обврска на господинот тапкар Крадниковски, односно Тути Капо, ја исполнувам мојата обврска. Ова што господинот го носи, нема потреба да го лажеме човекот кој работи во градска аптека. Он има свој заработени 1 милион евра. Зашто му се овие средства? Ние дадовме подпис, едноставно тоа можете сами да го проверите, да луѓето си земат плата. Нивниот човек беше присутен, кажа дека не е во состојба да даде подпис, јако му е жал. Значи дека има пресија. Додека двајцата собственици ги привлекуваа очите на љубопитните граѓани, вработените на градски аптеки денеска со мирен протест го искажаа својот револт за пропаста на овој некогашен фармацевски гигант. Бараат надлежните институции да им помогнат. Бараме државните органи кои имаат право да влезат во ПЗУ градска аптека Скопје да ги извршат сите можни активности и влијанија за разрешување на оваа безизлезна состојба. Бараме од државните институции да не замижуваат повеќе пред пропаста на брендот кој половина век беше единствен снабдувач со лекови на граѓаните на град Скопје. Не сакаат милостиња, затоа го одбија чекот што преку обезбедувањето им го понуди Механџиски. Не ни треба ничија помош. Си имаме пари на сметка со кои бараме да се исплатат платите и придонесите. Само што постапката е прекината од неразјаснети причини и притисоци. Ова не е легален начин на исплата на личен доход. Собствениците на градски аптеки не успеа да најдат заеднички јазик ни по синоќешниот дуел на еден. Денеска продолжи битката пред камерите. Ја би те замолил да пречутиш. Можете да се тргнеш од мене. Можете вие да се тргнете подалеку. Застани позади него. Господине, тоа не можете вие мене ми кажете. Можете на вашите луѓе. Позади мене не можеш да стоиш. Ке стоиш таму. Молам само него пипајте, вие продолжете се. Јас не пипам. Не сакам да ми упагеш. Па добро, во реду, може да се извинуваме, дај. Да, не може да се извинуваш. Кај се станав? Продолжи. Се е без веза, тоа му обатење, од кај да почне, се е без веза. Нема содржина, што да правам. Кој, у ова ли има содржина? Не, па не знам, тоа е нека се на читателите. Механџиски нуди исплата на долгота, Костовски бара ревизија и продолжување на дејноста. Во интересите на транзицијските олигарси, вработените се само средство за манипулација и меѓусебна пресметка. Протестите ќе продолжат секој ден, додека собствениците и државата не најдат решение за овој проблем. Комисија има забрана да нема право на гласање и да нема право на управување. А он тоа во сите свои тужби го внесува како сад. Е, тоа е господинот Благоја Механџиски. Помните, зашто не сакате да платите како јас што сакам да платам сега, ние сме ортаци. А после, вие ако имате некаде законска предност во однос на тоа што го зборите, пак повторам, кога што го рече господинот Костадинов, Стево го ценам, неговиот Степан, неговиот неговата изјава, неговиот одговор, јас пак велам, ако е така, одма, еве, во присуство на вас, одиме да ги провериме документите, земете нотар и земете правник. Ако е тоа така, јас одма ги подпишувам мојот удел и готово, решено е. Зашто да бидам на ваква вербални дел? Ние сега луѓето бараат плата. Ние со вас сме, господине Костадинови, ние сме ортаци. Ние треба да ги сплатиме вработените. Вработените бараат плата. Еве го мојот удел, а после повелете вие на судот, па на судот ќе ги реши. Вие до сега ниеден спор не добивте. Еве, кажете еден спор, а ја сега да не ви гросам колку ги имаме ние спори добиени. Значи, немојте да чиниме. Вие сакате, вие сте едно семејство за кое сакате сите закони, сите суди, сите институции во државата, шведски стој да се бирате кој ви одговара. Како тоа?
Смотрам има закон. Дека... Тоа е се лага што завршили... не само сакам. Јас сакам вие денеска да им обезбедиме и да ги ослободиме вработените да продолжат да работат. Да. Бидејќи они бараат плата. А ние што имаме она спорови, ние после ќе ги решим, ако си во предност, закон ќе ги даде парите. А што е за важно најзе? Парите се во нивната банка. Значи, он нема да даде туѓи пари, ќе даде собствени пари. И тоа не го сакате. Не сакате едноставно да дадете динар како со дружеки, како со ортаци. Само знаете од зимање, ништо друго. И донесете тоа кај... Тоа е иницијален договор, можете да го имате на увид, дека е качено, дека новиот субјект, меѓу другото, градска аптека, ќе одходи жиросметка во банката наша, така рече. Ево РМС банка, се е там. Тоа стои папиролошки и сматрам дека не бегаме од такви лажни информации кои се презентираат. Ова што господинот го носи. Нема потреба да го лажеме човекот кој работи во градска аптека. Он има свој заработени 1 милион евра. Зашто му се овие средства? Ние дадовме подпис, едноставно тоа можете сами да го проверите, да луѓето си земат плата. Нивниот човек беше присутен, кажа дека не е во состојба да даде подпис, јако му е жал. Што значи дека има пресија. Тоа е тоа. Еве тука оставката им е дадена новинарите дека он вели дека ја дава од незаконско работење, кримогено работење во градската потека. Тоа ви е дадено на вас. Пак повторувам. Парите во градската потека не се пари на вработените. Тоа се пари на собствениците на фирмата. И затоа ние сме брзени. Истото, господине Костадинов, ние можеме тие пари, поготово вие си ги имате, вие нивните пари ќе ги дадете, а јас мои пари дам, еве. Така да тие пари се во вашата банка. А не значи дека парите на жиросметката се пари на вработените. Тоа се, ако нема пари, ние пак сме должни да ги сплатиме. Може ли сега да отидеме да видиме вработените дали ке... Сакам да земете од мене чекори,